Не за 5, туку за 2 години покачување на платите во администрацијата. Ова е новото решение кое владата ќе го стави на маса пред синдикатите на следниот социјален совет идниот четврток, 2 дена по крајниот рок кој го дадоа од УЈП пред да стапат во штрајк. На прашањето зошто функционерите добија покачување веднаш, а вработените во УЈП и царина треба да чекаат, битики топката ја префрли во собрание. Ако парламентот потврдил дека УЈП и царина треба да добијат покачување како другите вработени во финансии, немал никаков проблем тоа да се гласало на влада. Предлогот веќе ќе биде пуштен до синдикатите и ја кажав, за да нема вакви придирање, сме кажале, сме дале, ќе ве повикаме вас медиумите, да бидете дел од економско-социјалниот совет, да слушате кои се предлозите, за да конечно се стави крај. Ние сме овде да најдеме системско решение за една за секогаш. Сите вработени во јавен сектор да знаат на што се и какви плати ќе добиваат наредниот период, а ние тврдиме дека тој модел ќе осигура достоинствени плати за вработените во јавниот сектор. Дали граѓаните ќе останат без плата, буџетот без даноци, а граничните премини со спуштени рампи? Министерот за финансии не бил официјално известен дека се подготвува штрајк во царина и УЈП. Тој тврди дека дури и да имало штрајк, ќе имало плати за граѓаните, а границите ќе биле отворени. Тој, како и премиерот, смета дека требало да има ветинг за сите вработени во јавната администрација. Нема ништо официјално во документи, како најави што беа пренесени во однос на исплата на плата и во однос на гранични премини, тоа не може да се случи. Има закон за регулирање на правото како се дефинира процедурата за штрајк. Мислам дека тука не е ниту намерата на управата за јавни приходи вработените, ниту на царинските службеници да затворат гранични премини или да не исплатат плата. Диалогот помеѓу синдикатите и владата не мрда од мртва точка повеќе од една година. Методологијата која досега им се нудеше на вработените во јавниот сектор беше покачување на платите за 100 евра од 2028 година. Вработените во УЈП и во царина бараа да им биде исплатен додатокот на плата од 30%, кој законски им следува, а велат дека никогаш не го добиле.